da odizvolite, nije da ti kažeš da to ide, Gospode, izvedete po njegovote ime, objavite na naš narod, ide njegovata slava, sastete se ti kasi, ozbe se njegovote ime, rajne, nemudro, Gospodina svetla, i moj spasiti, ipaka po tome vreme dojdi se po nas, kada reči, i se krasti od Jovana Bojorda, Боже, Лота, веднаш биде, забав че стиви народ наш, да се помоли мене Господа, да се освета Товија во Исус силата и действа да стигувањето на Светиот Дух, да се помоли мене Господа. Имам скопано 6-7 пати, али сега по втор пат го наоѓам, после 7 години. Многу среќа и многу радост, и многу здравје. Ова денеска е голем ден за могилчани, она што на времето Исус се крштева во реката Јордан, могилчани имаат ова прекрасна река Шемница. И мене што ме радува на овој денешен ден што духовното еве денеска не обединува сите, а со духовното и го зајакнуваме нашето национално единство. Могилчани беа од мало до старо сите дојдени на ова прекрасно место. И мислам дека му пожелувам среќа и радост на овој што човек, повозрасен човек оваа година го извади крстот, младите како да беа подисплашени од ова пошироко место, првпат за оваа година на ова место се фрла. И му посакувам на сите граѓани во општина Могила, на сите граѓани во Република Македонија голем успех, здравје, среќа и љубов во животот.